Македонија има најевтина храна во Европа. Ова го покажуваат податоците на Европската статистичка агенција Евростат. Македонија е најевтина земја во сите четири категории кои ги опфаќаат прехрамбените производи во Европа. Храна, пијалоци, цигари е првата категорија. Втората е лебот, житарките, месо, риба и млечни производи. Третата масло, овошје, зеленчук и други производи. Евростат направи споредба на цените на 440 производи на храна, пијалоци и тутун во Европа. Од сите 38 европски земји опфатени во истражувањето, Македонија има најниски цени за масло и маснотии, овошје, зеленчук и компир. На дното е и според цените на безалкохолните пијалоци, алкохолот и цигарите. Претпоследна е според цените на лебот и житарките, млекото, сирењето и јајцата. Освен во Македонија, евтина храна има и во Полска, Романија, Албанија, Србија и Бугарија. Од друга страна, најскапа е храната во Швајцарија, Норвешка, Данска, Исланд и Шведска. Во Романија се наевтини лебот и житариците, а во Албанија месото. Евтина риба има во Бугарија, а во Полска евтини се млечните производи. Бугарија исто така има евтини цигари и пијалоци. Оваа статија се фокусира првенствено на нивото на цените за храна, пијалоци и тутун во 38 европски земји. Вклучени во анализата се 28 земји членки на Европската Унија, потоа Исланд, Норвешка и Швајцарија, пет земји кандидати, Македонија, Црна Гора, Албанија, Србија и Турција, и потенцијалните кандидати Босна и Херцеговина и Косово. Меѓу земјите членки на Европската Унија, Данска е најскапа за храна и безалкохолни пијалоци, облека и обувки, додека Велика Британија има највисок индекс за алкохолни пијалоци и тутун. Меѓу сите земји, Швајцарија има најголемо ниво на цените за храна и безалкохолни пијалоци, Норвешка за алкохолни пијалоци и тутун и Исланд за облека и обувки. Меѓу земјите членки на Европската Унија, Полска е најмалку скапа земја за храна и безалкохолни пијалоци, и Бугарија за алкохолни пијалоци и тутун, како и за облека и обувки.